ГФК Тиквеш во недела се срекева со Вардар во Леготино. Повод да, да се присутствува на локалното дерби, кој е стручниот штап и футболерите веруваат ке го добијат и ке прокнижат нови три бода. Тренерот Лјупчо Демитковски гању и капитенот Георги Мојсов денеска е пресконференција на градскиот стадион, потврдија дека во недела од Неготино планираа да се вратат со три бода. Екипата е влезена во форма и нема зошто поинаку да размислуваат. Впрочем, цела сезона кавадаречкојот второлигаш игра добро и продуктивно. Последните шест редби ги добива во своја корис и на крајот од првата полуетапа ке настојува да победува и дома и во гости. На дербито во Неготино се очекува присутство на навивачките групи од двата града, секако и навивачката група од Кавадарци, Лозари Исток и голем број на љубители од Кавадарци. РТК.мк ќе пренесува ова средба директно на својот фейсбук профил. За мене како и секоја средба што е првенствена за за бодови, така се спремаме ние и како екипа, како и за секој нареден натпревар. како што ви кажав, уште на почетокот, мислам пред почетокот на сезоната, во еден разговор со вашите телевизии, а, за амбициите на клубот, кои се и како се, како ќе биде поделена табелата, некои наши изјави се остварија дека се како точни. Че рековме дека Лигата е поделена со пет квалитетни и пет помалку квалитетни екипи и според распоредот на табелата се испостави дека тие наши предвидувања беа точни. Што се однесува до Тиквеш, знаете дека во почетокот резултатски не минавме баш како што мислевме ние, но од ден на ден, од недела на недела, нашата игра одеше во нагорна линија, екипата се воигруваше и едноставно трудот кој што го вложија играчите во текот на летните месеци, во припремниот период и од утакмица на утакмица, полека, полека доаѓа до израз и тоа е веќе видливо и на нашите превари. каде што сме во серија од 6 победи во првенството и без пора сме во првенството кое што е 12-то коло и од кој што се е одложен од последното коло од првиот круг со Борец. Амбициите на Тиквеш се прва лига и ништо друго. Значи не само на Тиквеш и на навивачите и на градот и на цела околина тоа го очекуваат од нас. Што се однесува до надпреварот кој што следи во недела, то точно дека тоа е едно локално дерби. Повеќе тензии се створени меѓу навивачите од двата града. Ние мирно го дочекуваме тој надпревар. Како сме ние во серија од 6 победи, така се тие во серија од 5 порази. Поред, значи, ако земеме уназад. Така да товарот на фаворитската улога е на наша страна, квалитетот е на наша страна, сето тоа треба да се покаже на зелениот терен. Знаеме дека во тие надпревари кај шо нели, се познаваме доволно и играчите, и тренерите, па и луѓето од двата града нема тајни. Мислам дека моменталната инспирација и на играчите, моменталната инспирација, мислам, од целокупната таа ден, ќе дојде до израз а, пред се квалитетот. Значи нема тука некои, да не бидеме сега мал... и нескромни. Квалитетот е на наша страна, тоа го покажува и правенствената табела, значи Варда на ни има 6 бода, ние имаме 24 бода. Значи, фаворитската улога е на наша страна и според тоа што го имаме, ние минато како екипа во досогашниот 3-4-5 месеци од кога сме заедно, дилема нема, ние одиме на три бода и ништо друго не ни интересира, освен три бода на неделниот надпровер. Од кај почна футболски клуб Тиквеш, со припремите од, од јуни месец до сега, мора да напоменеме дека функционира После подолго време, секој што треба, и тик веш, како футболски клуб полека полека се стабилизира и таа цел што не е зацртана како на самиот клуб така и на градот како како општина мислиме дека ќе ја оствариме и самите резултати тоа го кажуваат втори сме на табела од 10 првенствени кола и имаме 7 победи 3 нерешени што кажува дека екипата е доста спремна подготвена целта што не е зацртана мислиме дека до крај на првенство ќе ја оствариме што се однесува до неделниот надпревар со Вардар Неготно, Тиквеш како и секоја утакмица се припрема дали игра со Вардар Неготно, дали со Брегалница и Борец, исто така да за нас фудбалерите е исто се, припремам, се припремаме се максимум, максимално одиме на победа и мислам дека ќе ја извоиме таа победа. Сега дерби локално, мислам дека локално дерби како градско, ајде Вардар Кавадарци Неготно, но на фудбалски план организационно, сега да не е звучи подценувачко према Варда на мислам дека сме многу подобри. Тоа што го докажеме у недела и ќе се вратиме од гостување со три со тоа што ќе ќе ги задржиме оние шанси за висок пласман и до крај на на, на оваа полусезона мислам дека ако имаме мал повеќе среќа ќе бидеме и први на на полусезона. <рива> Прва лига ни е цел, дали со прво место, дали преку бараж, мислам дека квали... има тиквеш квалитет и со 2-3 засилувања како што планира и управата, на зимо ќе бидеме доста конкурентни и мислам дека од година кавадарци ќе гледа права лига.